Кривичниот совет утринава ги отфрли барањата на СЈО за притвор на Петлица, обвинети во случаите Таргет и Тврдина. Овие предмети кои се споени во едно обвинение се поврзани со користење на опрема и уреди за следење кои се во собственост на МВР. Советот го уважи барањето на СЈО за определување на мерки на предпазливост за еден од обвинетите. На шестеми на обвинети судот одлучи да им ги одземе пасошите и ги обврза еднаш неделно да се јавуваат во суд. Против овие решенија, странките во судската постапка имаат право на жалба, која може да ја поднесат до апелациониот суд во рок од 3 дена. Од СЈО вчера најавија дека подготвуваат приговори на решенијата на Советот за отфрлање на мерките притвор за обвинетите кои ги побара тимот на Катица Јанева. За обвиненијата кои СЈО ги поднесе на 29 и 30 јуни, кривичниот совет донесе решение да им ги одземе пасошите на вкупно 37 лица. Заклучно со денеска, судот отфрли вкупно 13 барања за притвор на СЈО од побарани 18. Во текот на утрешниот ден, судот ќе соопшти одлуката и за последното обвинение за случајот Титаник, во кој се опфатени поранешни високи функционери на ВМРО-ДПМН. Тие се обвинети за злосторничко здружување, злоупотреба на средства за финансирање на изборна кампања и повреда на избирачкото право, дела поврзани со изборите во 2011 година. Специјалното обвинителство во 18 месечниот рок за поднесување на обвиненија до судот достави 17 обвиненија за 18 предмети против вкупно 94 физички и 7 правни лица.